Оценките на Народната банка за растот на домашната економија остануваат непроменети. Според гувернерот Богов, домашната економија има кондиција за солидни остварување очекувања за иднината, при што се предвидува раст од 4,1% годинава, односно 4,5% во 2016 година. Остануваме на истите проекции, 4,1 во оваа година и 4,5 во наредната година. Ризиците се уште се присутни од надворешното окружување, но како што кажав, се помалку изразени, значи многу поизбалансирани. Очекуваме да се задржат, да се задржи продолжувањето на државниот инвестициски стимул, да продолжат позитивните ефекти од странските директни инвестиции кои што се веќе влезени, а и од новите кои што се во постапка. Гувернерот Богов смета дека политичката криза мора што побргу да се разреши со цел да се реализира предвиденото. Инвеститорите се многу чувствителни на неизвестност. Нив им треба сигурност, стабилност, известност. Секако дека пролонгирањето на случувањата на политичката сцена и нивното евентуално ескалирање би имале негативни ефекти. Проекциите на Народната банка според гувернерот Богов се речиси идентични со пролетната економска прогноза на Европската комисија, во која за Македонија се предвидува раст на бруто домашниот производ од 3,8% за оваа, односно 3,9% за следната година. Проекциите на Европската комисија за економскиот раст се многу блиски до нашите, 3,8 за оваа година, наспроти 4,1 нашата, така што очигледно дека сме многу близу со сите оние оценки за параметрите и силината на нашата економија. Во кварталниот извештај на Народната банка се предвидува надолна корекција на проекцијата за инфлација, но и помал дефицит во тековната сметка во однос на октомвриските проекции. Советот смета дека ризиците за остварување на ова макроекономско сценарио произлегуваат од меѓународното обкружување, пред се од евентуалните промени во динамиката на заздравување на глобалниот економски раст и растот во Европската унија.